Вести на програмата на телевизија КТВ. Добро вечер, почитувани гледачи. Во тешка сообраќајна несреќа што утрово се случи околу 10 часот на автопатот Неготино Демиркапија загина 11 годишно дете од Република Србија. 11 годишно дете од Србија денес околу 10 часот загина во сообраќајна несреќа на автопатот Неготино Демиркапија ги село Тревник. Според полицијата до несреќата дошло кога 46 годишниот СШ од непознати причини изгубил контрола на автомобилот марка Opel со српски регистарски таблички и излетал од патот. Во автомобилот били неговата 42 годишна сопруга ГШ и двете деца, синот кој починал на лице место и 6 годишната ќерка. Во возилото се превезувале неговото семејство, неговата сопруга и двете малолетни деца. Во незгодата на лице место е починатото 11 годишно дете на фамилијата, а останатите се телесно повредени и се згрижени во болницата во Неготино. И увид на лице место изврши истражен судија од Основен суд во Неготино и Основен јавен обвинител од обвинителството во Кавадарци и екипа од полициска станица Неготино. Потек истражна постапка заради утврдување на причините за незгодите. Веднаш на помош пристигнале луѓето кои имаат ниви покрај автопатот, но поради силните оштетувања на автомобилот, тешко било да се извади момчето од него, пошто интервенирала полицијата. Другите членови на семејството со повреди се пренесени во Неготинската болница. Оттаму информираа дека биле донесени 4 лица, од кои дете кое не покажувало знаци на живот, додека останатите биле со лесни телесни повреди. Неколку часа биле задржани на лекување и се надвор од животна опасност. Од расфрлените работи од автомобилот може да се претпоставува дека тие најверојатно оделен одмор во Грција. На автопатот имаше мал застој во сообраќајот додека екипи на МВР и крим техника вршеа увид и се извлекуваше оштетеното возило. Поради дефект на главната водоводна мрежа, денеска дел од новиот центар на Кавадарци остана без вода за пиење во трајање од неколку часа. Поради голем дефект на главната водоводна мрежа ФИД 200 на булеварот Македонија во Кавадарци, денес 5 часа без вода за пиење останаа жителите од неколку улици од дел од новиот центар во градот. Без вода останаа кавадарчани од улиците булевар Македонија, Блажо Алексов, Ѓорги Соколов, Орце Николов. Вложивме вон човечки напори за да го отстраниме големиот дефект, за да можат граѓаните кои живеат таму да добијат што побрзо вода за пиење. Така и направивме. Водата навреме потече во чешмите, информираше Маријан Прескапулев, раководител на работната единица за водовод и канализација при јавното предпријатие Комуналец од Кавадарци. Воведени рестрикции во наводнувањето во делни линии за наводнување во Тиквешко поради шпицот во наводнувачката сезона и максималните побарувања за вода за наводнување. Рестрикции на водата за наводнување се воведени во Тиквешко поради шпицот во наводнувачката сезона и максималната потрошувачка на вода од хидромелиоративниот систем Тиквеш. Каналите за наводнување се со максимално исполнет капацитет, испорачуваме по околу 10 кубика вода за наводнување во секунда, но бидејќи побарувачката за вода е огромна поради фактор што јули месец и сите земјоделски култури имаат потреба од наводнување. Во еден дел од Тиквешијата веќе воведовме рестрикции во наводнувањето. Се работи за атарот на селата Курија и Паликура, каде наводнувањето се врши така што има рестрикции на одделни линии. Со оглед на побарувачката, најверојатно од понеделник ќе бидат воведени рестрикции кај наводнувањето во атарот на Неготинското село Тревник, вели техничкиот директор на водостопанство Тиквеш од Кавадарци Илија Темелковски. Од системот Тиквеш може да се наводнуваат околу 9000 хектари земјоделска површина. За јавно осветлување годинава Општина Кавадарци издвојува 22 милиони денари за урбаните заедници, наменети се 47 милиони денари. На 22 милиони денари годинава издвојува Општина Кавадарци за јавно осветлување, за изградба и реконструкција на улици и други објекти по урбаните заедници во градот се наменети 47 милиони денари. Од буџетот над 7 милиони денари се предвидени за изградба на објекти во селските местни заедници и за објекти од општи интерес Општината годинава наменува 32 милиони денари. Од локалната вела дека програмата за извршување на обемната активност во оваа сфера, локалната самоуправа Кавадарци ја донесе преку јавна расправа во местните и урбаните заедници со граѓаните, односно општиот интерес на одредена заедница, било во градот или селата, а истата се базира и врз огледаните реални потреби на градот, врз анализа на стручните служби во општината, при што се прецизирани тесните грла во сообраќајот, како и врз основа на другите согледувања.
Според вредноста, најголеми средства, околу 7 милиони денари годинава, се предвидуваат за вложувања во урбаната заедница Љубаш, каде се наоѓаат најзначајни сообраќајници во градот, кои се планира целосно да се асфалтираат, тоа се улиците Гоце Делчев, булеварот Светан Димов и спојот со булевар Македонија. Ќе се работи на улиците 29 ноември и тротоарите на булевар Моша Пијаде. За урбаната заедница Кула се наменети над 5 милиони денари и овде се планирани, а наместа и веќе се одиваат големи градежни зафати, како поплочување на улицата Ѓорѓи Соколов, потоа асфалтирање и уредување на улиците Пелагонија, Охридска и Горски Венец. Дел од парите се наменети и за други комунални работи. За урбана заедница Задругар ќе се потрошат скоро 4 милиони денари, а за Слога 2,6 милиони денари. Локалната самоуправа годинава испланира намена на 5,3 милиони денари во урбаната заедница Страшо Пинџур, кои ќе се потрошат за асфалтирање на повеќе улици, изградба на подпорни ѕидови, уредување на тротоари и други градежни работи. Градоначалникот Александар Панов очекува извршувањето да биде над 90%, што ќе представува успех на актуелната локална власт. Општина Неготино започна со реализација на проектот за поставување на детски игралишта. Денеска беа поставени реквизити на градскиот плоштад. Во рамките на спроведувањето на годишната програма за работа со средства во висина од 1.200.000 денари обезбедени од сопствениот буџет, Општина Неготино започна со реализација на проект за поставување реквизити за детски игралишта на неколку локации во градот. Како што информираат од службата за односи со јавност и медиуми при Општината, реквизитите најпрво се поставени во централното подрече на градскиот плоштад, едно од најфреквентните места во Неготино и на задоволство на најмладите, и не само на нив, листите во текот на целиот ден и покрај високите температури беа исполнети со дечиња кои овде најдоа пред се безбедно и пријатно капче за поминување на слободното време во одмор, забава, другарување и релаксација. Посетителите имаат можност да уживаат во справата за одење со раце од дрвена конструкција, рачки и пожарни крска шипка, детска кутичка од дрвена конструкција со метални огради, две клупи и масичка, нишолка со две седишта, лулашка со седиште, птичјо гнездо, платформа од дрвена конструкција со метална ограда и многу други реквизити кои се поставени на заштитен од гумени панели, наменет исклучително за детски игралишта. Предвидена е опрема за детско игралиште да биде поставена на уште две локации во Неготино. Денеска е светски ден на населението. Пораката е да се инвестира во образованието и човековите права. Потребно е да инвестираме во образованието, здравјето и човековите права на адолесцентките, за да можеме да го оствариме својот потенцијал. Ова се наведува во пораката на Фондот за население на Обединетите нации, УНФПА, по повод Светскиот ден на населението, 11 јули, посветен на адолесцентната бременост и последиците од неа. Статистиките покажуваат дека околу 1000 новородени деца во Македонија, на 20 од нив мајките им се на возраст меѓу 15 и 19 години. Стапката на адолесцентната бременост во регионот се уште е над просекот на земјите од Европската Унија, каде изнесува 15,2%. Во светот околу 16 милиони девојчиња раѓаат секоја година, а дури од 9 до 10 случаи овие девојчиња се веќе во брак. Во ниско развиените, но и во средно развиените земји во светот, компликациите предизвикани од бременоста и породувањето се главна причина за смртност помеѓу адолесцентните девојчиња на возраст од 15 до 19 години. Истовремено, смртноста кај новороденчињата е за 50% поголема кај бебиња чии мајки се помлади од 20 години, наспроти бебиња чии мајки се на возраст помеѓу 20 и 29 години. Според УНФПА, милион девојчиња низ целиот свет немаат можност за образование и да го искористат свој од потенцијал за живот, бидејќи влегуваат во детски бракови, се соочуваат со бременост и породувањето во период кога не се физички, емоционално и социјално созреани да бидат мајки. Организацијата истакнува дека најголемиот дел од 16 милиони тинејџерки кои се породуваат секоја година ни светот немале можност да ја планираат својата бременост. Компликациите предизвикани од бременоста и породувањето можат да предизвикаат тешки пречки во развојот, како што е породилна
фистула и представуваат основна причина за смртност кај овие ранливи млади жени. Адолесценките исто така се изложени на висок ризик од разни заболувања и повреди. За да се решат тие проблеми, укажува УНФП, мора да се задржат девојчињата во училиште и да им се овозможи да добијат добро образование во периодот на нивната адолесценција. Кога една млада девојка е образована, многу е поголема веројатноста дека таа ќе се омажи подоцна, одложувајќи ја на овој начин и бременоста се додека таа не се почувствува подготвена да има здрави деца и да остварува поголеми приходи. Мора да целиме, кон ова стои во пораката по повод 11 јули, светскиот ден на населението. Се зголемува бројот на заболени од диабетес, информираат лекарите. Бројот на заболени млади пациенти од диабетес тип 2 значително е зголемен. Ваквото заболување се почесто се појавува и кај млади лица од 30 години. Интензивниот начин на живење и големите амбиции кои се неостварени се наведуваат како главни причини за појавување на оваа болест. Исто така, лошите навики во исхраната и недоволната физичка активност придонесуваат за подемно ова заболување. За да се открие навремено болеста и да се спречат други нарушувања на здравието, препорачливо е редовно да се проверува шекерот во крвта. Симптомите на диабетес најчесто се зголемена жет и зголемен апетит, намалување на телесната тежина, изнемоштеност, тешкоти во видот, а лекарите не ја исклучуваат и можноста да се појават несекојдневни симптоми кои можат да го оддалечат пациентот од навремено откривање на болеста. Во Македонија има околу 121 диабетичари, а околу 41 редовно примаат инсулин. Програми за рано откривање на болеста се уште не се користат, а лекарскиот персонал се обидува преку прикажување на симптомите да им укажа на граѓаните за знаците на оваа болест. Сезоната на летни одмори започна. Ако се спремате за патување надвор од Македонија, внимавајте на неколку законски обврски за да имате убав одмор. Започна сезоната на летни одмори. Многу од вас сигурно планираат да заминат на одмор со автомобил. Ако е така, тогаш надлежните посочуваат дека мора да внимавате на неколку работи. Пред и воопшто да тргнете, мора да ги поседувате сите потребни меѓународни документи. Меѓународна возачка дозвола, одобрение за управување со туѓо моторно возило, доколку автомобилот не е во ваша собственост, зелен картон и патничко осигурување за сите кои патуваат со вас. Исто така, во секој од соседните земји важат различни сообраќајни закони на кои би требало да обрнете внимание пред да тргнете на пат. Дозволената брзина на магистралните патни правци во Србија изнесува 120 км на час, во Албанија 110 км на час, а во Грција и Бугарија 130 км на час. Дозволената брзина на регионални патни правци во Србија изнесува 100 км на час, во Бугарија 90, во Албанија 80 до 90 км на час, а во Грција од 90 до 110 км на час. Исто така, во споменатите земји е задолжително употребата на ремени и детски седишта. Доколку сакате слободно да разговарате на мобилен телефон во овие земји, тогаш ве советуваме тоа задолжително да го правите со помош на хендсфри уред. Во спротивно, бидете подготвени во Србија да платите казна од 50 евра, во Бугарија 25 евра, во Албанија 1000 до 4000 албански лири и во Грција 100 евра. Дозволеното количество на алкохол во крвта во Србија изнесува 0,03%, во Бугарија и Грција 0,05%, а во Албанија 0,01%. Употребата на ПП апаратот, прва помош сет, триаголник и рефлектирач келек е задолжителна доколку патувате во Србија и Бугарија. Во Бугарија е доволно да поседувате само сет за прва помош, а доколку патувате во Грција, тогаш нема да ви биде потребен рефлектирач келек. Исто така, кога патувате низ споменатите земји, не заборавајте дека употребата на средни светла е задолжителна. Ако ги испочитувате наведените законски обврски, со сигурност ќе уживате во одморот. Во спротивно, понесете си резерва на финансии. И граѓаните и агенциите со став Грција и годинава најатрактивна, но и најисплатлива за летување. Не е спорен ниту фактот дека кризата го наметнува летото како луксус.
На 25.000 македонци последниот продолжен викенд ја преминале македонско-грчката граница со намера и во овие тешки времиња да помирисат море. Едни се прашуваат зошто таму, наместо во Охрид, а други пак имаат јасни одговори зошто. Ја бираат Грција затоа што особено во предсезона има доста ефтини цени и има организиран превоз. За Охрид велат граѓаните убав е, но исплатлив за само неколку дена или викенд, зошто во последните години станува прескап. Дека најголемиот број од македонците и во остатокот од летото ќе заминуваат во соседна Грција, ни потврдија и туристичките агенции, според кои домашните туристички дестинации се уште се во мирување. До овој период од сезоната тие се неатрактивни, особено за домашните туристи, а се очекува да се зголеми интересот за нив, дури можеби наредниот месец. Годинава домашни туристи во Охрид има дури и помалку од минатата година, велат од агенциите, но таа бројка е секогаш тешка да се измери затоа што не е познато каде точно се сместуваат и на кој начин. Познато е дека најголем број од пристигнатите во Охрид, барем за сега, се сместени во собствени станови и викендички, а се очекува дека и во текот на летото најбројни ќе бидат овие туристи. Она што ќе ги спаси агенциите и граѓаните се платежните картички и можноста одморот да се плаќа и откако ќе биде заборавен. Најмалку 30% од граѓаните ќе одат на одмор на кредит. Според нивните можности и агенциите велат дека ги прилагодиле понудите. За граѓаните пак цените и натаму се високи, а дел од нив тврдат дека се повисоки од лани. Инаку, според аранжманите и понудите кои се актуелни, годинава е особено нагласен трендот на скратување на деновите за одмор. Велат од агенциите, па затоа и она што е најмасовна понуда, се 7-дневните аранжмани. Побарувачката за подалечните дестинации е во постојано опагање, велат туристичките работници. Некои покрај Грција е споменуваат и Турција, некои Црна Гора и толку. Италија, Шпанија, Дубај и нешто слично се се поредко барани дестинации за летување, барем кај кавадарчани. Колку е поголема сиромаштијата, толку туристите се приближуваат кон своето поблиско обкружување. Она што на крај можеме да заклучиме е дека одморот е се повеќе потиснат во категоријата луксус, а тоа значи дека граѓаните се борат да ги задоволат примарните потреби на семејството. Тиквешка винска регата за прв пат ќе се случи во Кавадарци во недела на 14 и ја организира Сдруженијето за негување на вински туризам Винотек. Сдруженијето за негување на вински туризам Винотек за прв пат во Кавадарци организира тиквешка винска регата. Настан кој ќе се случи во недела на 14-ти со почеток во 7 часот наутро од село Возарци. Винотек е сдружение кое го сочинуваат 70-ти на членови, главно ентузијасти за развој и промоција на винскиот туризам, меѓу кои едни од најактивните се и велешките гемиджии. Винската регата Сдруженијето ја организира за прв пат, а целта е да стане традиционална, вели во изјава за КТВ председателот Јован Еленов. Сдруженијето на граѓани Винотек за развој негување на винска култура, вински туризам и производи од вино на ден 14. јули ова година организира тиквешка винска регата со цел да се на еден соодветен начин заблагодариме на водите на реките Црна река и Вардар, кои со своите притоки го налеваат тиквешкото поле, тиквешката котлина, и како благодарност на тие води се организира оваа регата. За сега ова година, че ова е по прв пат да се вика ова регата и на оваа релација, значи од реката Црна во Росоман до Демир Капе, каде се завршува тиквешката котлина, со учество на 7 чамци од Кавадарци и повеќето од Велес. Се надеваме дека и вие, почитувани граѓани, доколку имате можност, има уште време да се пријавите и да учествувате на оваа регата, која се надеваме во идина ќе биде традиционална. Користам прилика да се заблагодарам на градоначалниците и советите на општините Кавадарци, Росоман, Неготино, Градско и Демир Капија,
Заправо обштини во кои го фаќат, кои фаќат Тиквешката Котлина и каде што тече реката Вардар во Тиквешката Котлина. Председателот голема благодарност упати и до сите винари од Тиквешијата кои несебично ја дадоа поддршката за винската регата со надеж дека истата ќе прерасне во туристичка атракција. Само за подсетување, минатата година група ентузијасти ја испловија планираната маршрута со која утврдија дека истата може да се реализира без никаков проблем. Денот кога се роди добриот човек по само едно издание прерасна во мултимедијален настан. Организаторите докажаа дека за добрите луѓе заборав нема. По само едно издание денот кога се роди добриот човек од меморијален рок концерт синоќа сведочевме дека прерасна во мултимедијален настан кој не само што е посветен на една од урбаните кавадаречки легенди, сценографот и скулптор Дејан Костов Лиса, туку оди под лабоко и на виделина ја изнесува незгасливата потреба на ентузијастите од една микросредина за многу поплодотворно урбано живење. Надвор од институциите и со цел да анимира што поголем број на приврзаници, новоформираното Сдружение за алтернативна култура Алтер Центар во случајов организатор на настанот заговара соочување кое плени и со посветата на делот по убавата страна на кавадаречката приказна, но и со идеја да се разбудат и мотивираат оние кои вообичаено и без причина не излегуваат од сенката во која се турнати. Ние ќе се погрижиме токму поради него и поради луѓето слични на Дејан Лиса и натаму да продолжи да живее оној проток на автентична кавадаречка урбана култура. Ова е еден поттик за младите од сите бранши од ликовна до музичка да не застануваат и да не се откажуваат. Едноставно, ова се ретки настани кои во еден мал град како Кавадарци дозволуваат малку да се оддалечиме од официјалната форма на култура и да покажеме дека се може и дека се знае. И се обрати синоќа на публиката поетот и блогер Маријан Тодоровски. Ако некој пред два месеци ми кажуваше дека Don't Juan повторно би се вратиле на сцена, немаше да му поверувам. Но се случи невозможното. Конечно, по 15 години бендот се враќа, а ова е негова трета инкарнација. Сега е и малку ребрендиран тоа име и го препуштаме на историјата, а останува кратенката ДВО. Јас сум убеден дека ова ќе биде вечер за паметење, истакна на концертот музичарот Рубин Кантарджиоски, делот составот на групата. Во литературниот дел од мултимедијалниот настан синоќа ја видовме и Цветанка Колева, а свој драмски перформанс во рамките на целиот концепт имаше актерот Александар Малинков. Со голема љубопитност публиката го дочека и настапот на Airless Project и локалните херои Smoke Shakers, бендот што со оваа свирка ја заокружи клубската турнеја по Македонија и заминува на престижниот Јелен Демо Фест во Бања Лука, каде ќе настапи во надпреварувачкиот дел како единствен представник од Република Македонија. Настапите на музичарите, поетите и артистите на синоќа одржаната меморијална вечер беа збогатени со ликовниот перформанс на познатиот македонски сликар Ристо Соколов Сокол, кој со Лиса го врзува долгогодишното пријателство и уметничката слободна мисла. Честитки за организаторите кои докажаа дека за добрите заборав нема. Денеска во Art M галеријата во Неготино беше отворена изложбата на дела од меѓународната детска ликовна колонија Лазар Софјанов од Кратово. 19-тата меѓународна детска ликовна колонија Лазар Софјанов од Кратово денеска пристигна во Неготино. Во отсуство на представник од ликовната колонија, изложбата во Артем галеријата од 12:30 часот ја отвори директорката на Центарот за култура Ацо Ѓорчев Неготино, Миријана Јованова. Детскиот дух од секогаш твори убавина, создава уметност во целата историја на своето постоење. Заеднички предизвик за секој дете во рамките на своето творештво представува желбата за убавото општо секупната свртеност кон убавото. Оваа година беше јубилејна 20 години од постоењето на меѓународната детска ликовна колонија Лазар Софјанов во Кратово. Мораме да напоменеме дека нашата институција секоја година редовно учествува со ученици од основните училишта, а оваа година на ликовната колонија учествува учениците Теодор Трајков и Ана Марија Лазар. Денес имате можност да ја погледнете ликовната изложба од
19-та Международна детска ликовна колонија Лазар Софијанов, Кратово 2012. Во топлите јунски денови, понесени и инспирирани од кратовската стара архитектура, свежина и растреперена природа, убавина, мореа 25 учесници Скопје, Куманово, Очали, Неготино, од градот домаќин Кратово, како од соседните држави Република Бугарија, од градот Софија, Република Србија од градот Алексинац, од Ленинградско на академскиот сликар господинот Александар Цанелјан Туровски. Во галеријата беа изложени дела на талентирани ученици од цела Македонија, но и од повеќе балкански и европски држави. Инаку, на овогодинешната 20-та поред детска ликовна колонија во Кратово учествуваа и два ученика од Неготино, а како што најави директорката Јованова, делата ќе се изложат при крајот на годинава. Следуваат информациите од спортот. Следните денови македонските атлетичарки Христина Ристевска и Дрите Ислами ќе учествуваат на Европското младенско првенство до 23 години, односно на Светското младенско првенство за надпреварувачи до 18 години. На Европското првенство до 23 години, кое се одржува од денеска до недела во Тампере, Финска, учество ќе земаат 997 атлетичари од 45 држави. Ристевска ќе трча на 400 метри предводена од селекторот Ѓорѓи Вучков. Таа има најдобар пријавен резултат од 57,87 секунди, а ќе трча денеска. Ислами ќе трча на светското првенство во Донецк, Украина, а незината дисциплина е 200 метри. Нејзин тренер е Рахман Алија, а трката е закажана за утре. Најдобар резултат на Ислами е 26,24 секунди. Додека во Казан, Русија, ватерполо репрезентативите на повеќе земји се борат за медали на универзијадата, македонското ватерполо тоне во заборав. Нашата репрезентација во Казан требаше да ја брани бронзата, освоена пред две години во Шенжен, Кина. Вредниот трофеј е меѓу навредните успеси на македонскиот збор воопшто. Но македонската ватерполо репрезентација ја нема во Казан, што е редок, а може би уникатен случај во светот, по освојувањето на еден ваков трофеј, националниот тим воопшто да не се појави да го брани. Универзијадата всушност е еден од серијата големи надпревари, што нашиот ватерполо тим ги препушта во серија. Предходно ја пропуштивме Светската лига и Медитеранските игри. Приказната која што беше истакнувана во Европа како пример за Москавиќе наречи си неверојатен успех, изгледа неславно завршена, ако се суди според зборовите на Владко Димовски, одговорен за ватерполо во Пливачка федерација на Македонија. Променливо време не очекува и престојниот викенд. Сонце, дожд, грамотевици и ветер. Утре предпладне ќе биде претежно сончево со локална облачност, попладне умерено облачно и нестабилно со услови за локални врнежи од дожд и грамотевици и ветровито. Ќе дува засилен северен и северозападен ветер во западните предели и засилен североисточен ветер. Утринските температури ќе се движат од 12 до 22 степени, а максималните дневни температури ќе достигнат 23 степени, односно до 34 степен Целзиусов. УВ индексот ќе биде 6. Во сабота во Македонија ќе биде претежно сончево со локална облачност, топло и ветровито. Попладне услови за слаби локални врнежи од дожд ќе има во западните предели. Ќе дува засилен северен и северозападен ветер во западните предели, ќе дува засилен североисточен ветер. Утринските температури од 10 до 20 степени, максималните дневни температури ќе се движат од 25 до 36 степени. УВ индексот ќе биде 8. Во недела ќе биде претежно сончево, со локална облачност, топло и ветровито, попладне услови за слаби локални врнежи од дожд ќе има во западните предели, ќе дува засилен северен и северозападен ветер, а во западните предели ќе дува засилен североисточен ветер. Утринските температури од 9 до 19 степени, а максималните дневни температури ќе се движат од 25 до 36 степени, УВ индексот во недела ќе биде 8. Гледавте вести, ви благодарам за вниманието и ви посакувам пријатна вечер.